Dobro večer, ova je dnevnikot, informativna emisija koja gi sodrži site informacije od opštine Kavadas i poširoko v ovoj den. Vonja deneska ke gledate. Започнуваме со активностите што го одбележуваат или што се одржуваат по денот на Општина Градско. Војно на Еоме и што ќе се случува утре во Росован. Сега одиме со една информација од Општина Кавадарци. Се работи за поплочување или за стварање на подобри услови за патниот сообраќај во селата во Подкожувјето. Од локалната самоуправа Кавадарци информира дека се работи на поплочување во село Бојанчиште. Стана разбор за планирана активност по програмата за комунална изградба за 2022 година. Изведуваш на работите и градежната оператива на град Бопромет. Тиквишки семејни винари по десетина ден од одржувањето на предходниот саем на вино на Винотек утре одржуваат свој саем на кој ќе се презентираат над 30-тина тиквешки винари со своето вино, се разбира, и производи кои се прават од грозје. Еве е најавата што кореспондира со утрешниот настан, а се случи денеска во владата во Стопанска комора на Македонија. Сојузот на Стопански комори на Македонија и Учењето тиквешки семејни винари подпишаа меморандум за соработка со цел воспоставување на меѓусебна тесна координација, планирање и реализација на активности за застапување на интересите на малите винари, нивно позиционирање, извод на извозните пазари и промоција. Во име на двете институции меморандум го подпиша претставот на Сојузот Трајан Ангеловски и претставот на Дружењето Тиквешки семејни винари Горан Деколевски. Ангеловски рече дека малите семејни винари произведуваат вино со врвен квалитет од одбрани сорти на грозје, што нивниот крајен производ го прави уникатен и посебен. Тиквешко езеро од денеска е порибено со над 300 килограми краб. Сезоната на ловостојот и забраната на риболов погодува за фрлење или порибување на Тиквешкото езеро. Тоа е направено на неколку локации. Наша екипа беа соодветни државни органи кои го следеа начинот на порибувањето и веруваме дека сите парчиња ќе се аклиматизираат на водите на Тиквешкото езеро, кои забележавме се на доста ниско ниво. Се наоѓаме во водите на Тиквешко езеро, поточно во Ресовски залив. Денес е 16 декември 2022 година и извршивме редовно годишно порибување од видот на риба краб со некаде 3000 и неколку броја единки. Порибувањето вообичаено се врши овој период во годината, причини што намалена е посетеноста на рибари, рекреативни рибари, така да се избегне опасноста од изловување на истата, да има време да се привикне рибата во 2-3 месеца до март, кога почнува сезоната за рекреативни рибари, бидејќи таа нема одбранбена моќ, што е од репроцентар во затворен систем. И на тој начин се збогатува рибниот фонд. Рибата е со потекло од овластен производител на подмладок, Акватика Дуел, од неготино, со кафези на Тиквешко езеро. Така да очекуваме рибата подмладок од во наредниот период да го збогата рибниот фонд во езерото, што би било интересно за рекреативните рибари, за поголема посетеност. Значи, тоа е вообичаена работа секоја година. И затоа, како обврска е на фирмата, секој година да врши порибување. Имаме информација која не зборува за активността на МВР. Приведени се две лица во текот на вчерашниот ден. Вчера полицијски службеници од ОВР Кавадарци ги лишиле од слобода МК-37 и ЗЈ-34 години од Кавадарци. Од МВР информираат дека МК се сомничи затоа што ноќта помеѓу 13 декември и 14 декември извршил тешка кражба во продажен објект во Кавадарци, при што одзел повеќе предмети кои потоа ги продал на ЗЈ.
Исто така, на 15. декември, МК се обидел да изврши кражба во ветеринарна амбуланта во Кавадарци. Лицата биле задржани во полициска станица, а дел од земените предмети биле пронајдени и вратени на собственикот. По целосно документирање на случаите ќе следи соодветна пријава, информира денеска од Министерството за внатрешни работи. Сега одиме со информација во која говориме за доделувањето или врачувањето на 4 килограми свежи македонски јаболки. Министерот за земјоделие Николовски вели дека наредната година на учениците ќе им се делат и други видови на овоши, зеленчук, млеко и млечни производи. Започнавме една нова приказна која на мое задоволство најде на голема подршка од јавноста. Преку програмата за откуп на свежо овошје вршиме откуп на 743.000 килограми наши домашни јаболка. Ги дистрибуираме до 350 основни училишта ширум државава, односно до 186.000 ученици, вели министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Според него, со овој проект секој ученик добива пакетче од 4 килограми убави, свежи македонски јаболка. До сега се испорачани 370 тони јаболка, а очекувам дека успешно ќе се заврши целата дистрибуција до секое училиште и до секој ученик. Не застануваме тука, веќе во следната 2023-та продолжуваме со оваа програма, но покрај јаболката ќе опфатиме и други видови овошје, зеленчук, млеко и млечни производи, кои исто така ќе бидат дистрибуирани до основни училишта како здрава ужинка за секое дете, вели Николовски. Министерот посочува дека крајна цел е оваа програма да прерасне во поголем, посеопфатен проект во кој откупените домашни земјоделски производи ќе може покрај основните училишта да ги добиваат и здравствените установи, детски градинки, припадниците на безбедносните сили, полицијата и армијата. Од образованието имаме една информација која изборува за активностите во основното обшинско училиште Тодека Штефов. Директорката Марија Трајкова ни говори што ќе се гради во ово училиште в година. Нема да бидам скромна и ќе кажам дека во минатиот период, односно минатите месеци, па и предходните години, Обшинското основно училиште Тоде Хаджитефов се усовршува, се модернизира и оди во една нагорна линија, така да се подобруваат условите за реализирање на воспитно-образовната работа, како и за вонаставните активности. И тоа и за учениците, и за наставниците. Исто така се подобрува естетскиот изглед на училиштето и можат многу лесно да се остварат образовните, воспитните и пред се функционалните цели на наставниот процес. Минатата година во училиштето беа набавени 8 електронски, односно интерактивни табли, заедно со 8 проектори и 8 лаптоп компјутери, и сите заедно поврзани го модернизираат наставниот процес во една училница. Од нив еден е пратен, еден ваков комплет е пратен во подрачното училиште во село Бегниште, зашто особено сме горди. А оваа година се набавени уште 4 такви интерактивни табли, заедно со 4 лаптоп компјутери и 4 проектори. Тука би сакала да кажам, еве кога одев на посета на часови, што е во законски рамки, обврска, дека навистина учениците се многу задоволни од модернизацијата во училиштето, ги користат и постигнуваат успех преку овие интерактивни табли, посебно од прво до пето одделение би го спомнала тоа. Исто така во минатата година во училиштето беа набавени, комплетно беа опремени 4 училници на први кат, односно тоа се 115 столчиња и 56 клупи во плава боја, како што можете да забележите, тука сме во една од тие училници, и катедри за наставниците. Ова година, еве од предходната недела, веќе комплетно е опремен и втори кат, таму се столчиња и изброј на столчиња и изброј на клупи со во жолта боја за учениците и за наставниците. Во наредниот период, односно до крајот на првото полугодие, што еве веќе се надзира, имаме предвидено да набавиме 7 клима уреди, од кои 5 се за административно стручниот персонал, и ќе почнеме веќе со опремување на училниците, значи 2 клима уреди ќе бидат поставени во 2 училници. Исто така имаме и набавка на 14 нови лаптоп компјутери,
тендерот веќе е завршен и треба следната недела да бидат доставени заедно со 4 мултифункционални принтери. Така да сметам дека и ова година успешно ќе ја завршиме, во 2023 ќе одиме повторно по таа нагорна линија која што на почетокот ја спомнав, за да бидеме задоволни сите и да постигнеме поголеми успеси во воспитно-образовната работа. Информација и за нашите студенти, ветената помош или субвенцијата која треба да ја добијат за топол оброк, ќе ја добијат во текот на овој месец. Таква информација, барем имаме, еве ги деталите. Министерството за образование и наука информира дека исплатата на средства по основ на субвенциониран студентски оброк ќе има до крајот на тековниот месец. Сите студенти кои ќе го остварат правото ретроактивно на своите трансакцијски сметки ќе добијат парични средства за 2,5 месеци, односно за половина септември и за октомври и ноември, информираат од Министерството за образование. Во моментов комисија во рамки на Министерството за образование и наука задолжена за проверка дали студентите, апликантите, ги исполнуваат условите согласно Законот за субвенциониран студентски оброк, врши компарација на податоците наведени во апликациите и податоците кои се добиени од други надлежни институции, УИП, АВМР, Фондот за пензиско инвалидско осигурување, Министерството за внатрешни работи и сите универзитети. Секој студент апликант ќе добие решение преку системот преку кој што аплицираше, а веднаш потоа ќе се реализира и исплатата. Информираме дека на повикот кој траеше од 25 ноември до 3 декември пристигна над 31.000 апликации. Стои во сообщението од Министерството за образование и наука. Одиме сега со богатата спортска хроника која денеска ќе се одржи кошарка и ракомет. Од ракометот информација дека ГРК Тикваш во гости победи. Еве ги деталите. Ракометарите на ГРК Тикваш ја заокружија оваа 2022 година со победа. Откако екипата која предводи Данило Брестовац славеше во Скопје на гостувањето против Голден Арт со резултат 24-27. Кавадарчани на полувреме имаа водство 13-14, а домашниот тим само за момент во второто полувреме поведе со минимални 20-19. Следуваше серија од 4 гола за ракометарите на Тиквеш, кои во неизвесен финиш успеаа да сочуваат предноста и стигнат до конечни 24-27. Симич со 7 и Коцев со 5 гола беа најефикасни во победничкиот тим. Кавадаречките ракометари сега ќе го очекуваат исходот од средбата Еврофарм Пелистер 2 јуниор Кисела вода, пошто ќе се знае дали ќе пренесат еден бод или во плейофот ќе стартуваат од нула. Во најдобрата машка кошаркарска лига, нашите кошаркари успешно настапуваат. За утре закажуваме гостување на МКК Еруникел во работнички на жешкиот терен во Скопје. Еве ги деталите во најавата и за ова средба. Полека привршуваат и кошаркарските надпревари за оваа година. Во првата машка кошаркарска лига овој викенд ќе се одигра 10-тото коло. Веќе се одигри еден надпревар во кој ТФТ го совлада Пелистер со 95-90. Утре сабота ќе играат Струмица Куманово, ФМП Чаир, Гостивар Кожув, а во дербито работнички од 19 часот ќе го пречека тимот на Евроникел. МЗТ и Феникс својот надпревар ќе го одиграат во понеделник. Девојките од групата А ќе го одиграат последното 8-мо коло за оваа календарска година. Бадел веќе го одигра над преварот со Про Баскет, кој го добија со 73-41. Останатите двојки се Баскет Кам Гризли, Струга Вардар и Крива Паланка МЗТ. Во групата Б ќе се одигра 10-тото коло, во кое утре ќе се сретнат Спорт Тим Шкупи и од 15 часот во салата Партизан во Кавадарци, Јан Бор ќе го пречека тимот на Куманово. Поникво и Пелистер својот надпревар ќе го одиграат на 24 декември,
а еден ден подоцна на 25 декември ќе играат Ринија и Патриот. Стигнавме и до временската прогноза. Еве какво време не очекува денеска, утре и наредните денови. Променливо облачко со локални врнежи од дошт, што велат метеоролозите, ке дуба слаб до умерен повремено со засилен ветер од јужен правец, кој во текот на ноќта ке го промени правецот во северен. Температурата ке биде доста висока и ке се движи до 17 степени Целзиусови. Во недела ке следува период на стабилно време, со умерен до засилен северен ветер и опагиње на температурите. И овде е крајот на информативната емисија Дневник. Ви благодарам што не следевте и овој петок. Се на љубаво, пријатен викенд и уживајте во ова декемриско убаво време.